Со отпочнувањето на жетвената сезона, како и со другите земјоделски активности кои се извршуваат на земјоделските површини во овој период од годината, на подрачјето што го покрива полициската станица од обшта надлежност Кочани, зачестена е појава на палење на страништата и останато земјоделско земниште, со што неретко се предизвикуваат пожари од кои настануваат штети на граѓаните. Од тие причини повторно апелираме на земјоделците од општина Кочани, општина Шишинево Облешево и општина Зрновци да се воздржат од праксата за палење на оган на отворен простор, со што би се избегнала опасноста на настанување на пожар. Иако досега во повеќе наврати е укажано за оваа појава како од страна на полициската станица, така и од страна на противпожарната единица Кочани и од представници на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, земјоделците понатаму ја користат оваа девијантна активност за постигнување на своите цели. Заради сузбивање на оваа појава, полициската станица Кочани во содејство со државен инспектор за земјоделство и представници од територијалната противпожарна единица ќе врши зајакнати контроли на теренот, а против прекршителите на позитивните законски регулативи ќе бидат преземени сите законски мерки.